Здраво, значи, девојки, дечиња, добро се во најјаката фамилија во Скопје, Ај Пушер го. Што се дешава денес? Денеска ќе снимаме видео за коронавирусот. Таа моментално часот е 8:10, иначе имам нов саат. Буквално сега ќе снимам видео за коронавирусот, али насловот на видеото нема да биде коронавирус, пошто YouTube може да ми го тргне видеото. А сега ќе зборувам, значи, се од кец до кец за коронавирусот. Коронавирусот е пренослив, се пренесува од лице на лице. Евентуално, доколку сте имале контакт со заболен од ковид, најубаво би ви препорачувам да појдете на лекар, да направите тест за ковид, дали сте здрави и дали имате фатени некои симптоми. А доколку чувствувате симптоми као ве боли глава, отежнато кашлање, зборање и ред други работи, ве замолувам да си појдете на најблискиот доктор за да направите тест за корона, дали сте позитивни на корона или дали сте негативни. Да не дугачам, углавно ќе ви кажам, за време на пандемијава, обавезно да си носите маска, мојата маска е у ранец, така да за време на пандемијава, ве молам, носите маски, да си миете раце и за време и за невреме на корона, пошто од кај знаеш што ќе се деси, може јас сум фатил корона, па не знам, може ти сватил, па не знаш. И исто така да ви кажам дека групирање не ви иде баш на рака. Вчера зборуваше нешто министерот за здравство, Венко Филипче, дека треба да носиме маски, да водиме лична хигиена и да нема групирање, пошто ако се групираме сите, ќе имаме еден така поголем проблем. Според мене, како најбрзо може да си замине пандемијава, пошто на пандемијава на сите ни е преку глава, брате. Генерално, не знам дали ќе зборуваме за сите, ама да, од Италија во Русија донеле некои си вакцини против ковид. Е, па, јас, мое мислење за тие вакцини, мислам дека не се баш соодветни да ги примаат луѓе, бидејќи има компликации, може да починеш, а може да ти помогне, пошто коронавирусот стварно не е заебанција и треба да се пазиме сите, пошто треба да си го чуваме и нашето и вашето здравје. Сега јас ќе го земам ранецот за да ви покажам нешто. Така да, еве го ранецот и буквално кај мене во ранец можете да најдете средства да си ги дезинфицирам рацете и ракавици, а најглавно од се што треба да носите е ова чудо. Значи, ова чудо треба сите да го носите. Ова е маска и буквално, кога ќе ставите маската, немате простор да кивате кон друг човек, бидејќи самата маска се стега и ако пробувате да кивнете на некој човек, ќе се задржи во неа. И исто така, сакам да ви кажам да се пазите од ова коронавирусот, пошто стварно, луѓе, верувајте, не е заебанција и едноставно не знам како да ви кажам, треба да си водиме грижа. Комши. Малце ако подвикнам, комшиите што се до мене, има да ме слушаат, така да треба да имам малце потивок бураз. Ја, така да, корона бежи од нас. Така да, едноставно треба да мислиме дека коронавирусот некад ќе си замине. Каде без маска? И коронавирусот не е стварно убаво нешто, бидејќи ако вчера имаше на вести за една ноќ 600 заболени и 39 починати. Значи, брат, кој не ја зема, кој не ја донесе коронава, белја да го земе. Мислам дека кинезите ни ја донесоа, или тие јапанците. Така да, тоа било тоа, едноставно да се пазиме сите од овој, од нашиот непријател COVID-19, а јас сега ќе ви запеам една песна, пошто како така може да замине видео без песна од нас, така е? Така е. И дека баба ми е тука, ќе запеам нешто народно за нејзина душа. да извадам.